Кадровското профилирање на новата влада е во завршна фаза, а коалиционите партнери финишираат во преговорите, а нејзиното формирање може да се случи пред истекување на законскиот рок. Ние ги завршивме преговорите, уште минатата недела, сега преостанува на мандатарот кога ќе ја предложи едната влада до собранието. Ја се надевам дека петок или понеделник треба да се предложи до парламентот. Иако во партиските кругови сите кадровски решенија речиси се познати, сепак одредени дилеми има и отстапувања се можни, се до последен момент. Според досегашните информации, меѓу другите, Арбен Таравари ќе биде министер за здравство. Иако не е дефинитивно, шансите се огромни, меѓутоа во следните денови ќе се дознае дефинитивно. Изет Меджити ќе биде прв вице-премиер и министер за екологија. Вице-премиер за добро владење ќе биде Арбен Фетаи, а за социјална политика Фатмир Лимани. Ние се можни, велам, дефинитивни ќе бидат кога ќе бидат предложени од мандатарот. Во однос на кадрите од ЗНАМ од партијата велат: преговорите се во завршна фаза, тие се уште не се завршени. Преговарачкиот тим на партијата Движење Знам за наша Македонија ќе поднесе извештај до извршниот одбор на партијата, каде што ќе се донесат формално правно одлуките за влез во владата и прифаќање на сите оние елементи кои што биле предмет на преговори, нели? Да, меѓутоа дали се профилираат веќе некои имиња или се уште е рано? Низ интерна внатрешна поставка ќе бидат предложени кадрите и во најтранспарентна поставка ќе бидат обзнанени на јавност. За министерските кадри од ВМРО ДПМН досега има само шпекулации, но веројатно е дека Тимчо Муцунски, Владо Мисајловски, Весна Јанева, Панче Тошковски, Ѓоко Велковски, Драган Ковачки, Цветан Трипуновски и други ќе имаат министерски задолженија. Новата влада ќе има 20 министерски сектори, наспроти досегашните 16, и тие беа изгласани со измените во Законот за реорганизација на министерствата.